Годинава Штип распишал тендери за 1,6 милиони евра. Станува збор за вкупно распишани 48 постапки за прибирање на најповолна понуда. Во извештајот детално се наведени 14 постапки за прибирање на понуди до 5000 евра, 11 понуди за постапки над 5000 евра и 23 постапки кои се отворени, со околу стотина помали набавки кои се однесуваат на различни сфери, меѓу кои изработка на проектна документација, ревизии, стручен надзор, планска документација и друго. Најголем број од тендерите со вредност поголема од 5000 евра се однесува за изградба и реконструкција на улиците Панче Караѓозов, Белградска, улица број 6 во Баби 6, пешачка патека и реконструкција на Домот на млади. Јавните набавки што ги спроведува општина Штип неодамна беа под лупа и на невладиниот сектор, што во начинот на кој тие се распишуваат е добро. Општина Штип спроведува електронска аукција кај сите набавки што ги организира, што е добра пракса. Исто така има обучен кадар за спроведување на постапките и целосно ги почитува обврските кои што произлегуваат од Законот за спроведување и организирање на јавни набавки. Но што не чини? Така и дел од предвидените постапки временски доцнеа, додека кај дел од реализираните договори, договорените суми отстапуваат од она што е предвидено во годишниот план за јавни набавки. Инаку на ниво на регион низ тендери годишно минуваат околу 8 до 10 милиони евра. Колку за илустрација, годинава за јавни набавки Проби Штип распиша тендери со вредност од 2,1 милион евра, Кочани 1, а Малата Чешиново Облешево 300.000 евра.